Јас сум Маја Сантилска, вработена сум во делегацијата на Европска унија во одделот за животна средина и инфраструктура. Улогата на делегацијата на Европска унија во овој проект е финансиски партнер во рамките на проектот. Овој проект е инаку кофинансиран исто така и од владата на Република Северна Македонија. Целиот концепт започна пред неколку години и за жал се уште немаме некакви конкретни резултати. Финансиските средства се одобрени, меѓутоа се разбира како и сите останати финансиски инструменти кои што се на располагање од Европската унија имаат одредено време траење. Ме радува и мене што денеска сте во волкав број. Искрено посакува во волкав број да бевте во периодот кога се правиа јавните консултации, кога се изготвуваа физибилити студиите и студиите за економска оправданост на проектот. Тоа се разбира во... Меѓутоа се разбира си кога сме тука, кога постои загриженост од ваша страна, да ви се одговори на прашање, согаш и кој што ви имате, доколку сум во можност да ви одговорам на некои вашите прашања, се разбира да ви стојам на располагање. Деталите околу проектот, како што напомена госпоѓа Петровска, ќе ви бидат презентирани од страна на администрацијата.